Автопатот Куманово – Скопје ќе биде меѓу приоритетите на петгодишната програма за автопати, регионални и експресни патишта која е во изработка, најави директорот на Јавното претпријатие за државни патишта Коце Трајановски при неодамнешната посета на Куманово. Работиме интензивно на планирање, на реконструкција и на автопатите и на експресните патишта. Се прават напори да се добијат финансиски средства, да се добијат кредити, по извори на средства од кај што ќе бидат тие финансирани, сигурно и патниот правец Скопје-Куманово, како и триаголникот Хиподром, Петровец, Миладиновци, е во тој приоритет, така да не можеме точно да кажеме сега, меѓутоа можам да кажам дека интензивно работиме. Работиме и на петогодишната програма за регионалните патишта и автопати и експресни патишта, која што петогодишна програма е последната направена 2013 година. Меѓутоа, до оваа година ќе ја почнеме да ја правиме, така да знаеме однапред 5 години кои ќе бидат нашите приоритети.